Куманово го слави денот на ослободувањето 11 ноември. На овој ден 1944 година, по жестоки борби кои се воделе од 1 до 11, градот е ослободен од фашистичката војска. Во акциите за ослободувањето на Куманово учествувале две бригади од составот на Кумановската дивизија и батальонот на Народната одбрана. Во 4-годишната борба против фашистите учествувале над 2000 кумановски борци, од кои 455 загинале. По овој повод денеска традиционално бројни делегации положија свежо цвеќе пред споменикот на хероите од НОП Спомен Костурница. Почит одадоа представници на армијата, Министерството за внатрешни работи, Сојузот на борци од народно-ослободителната и антифашистичката борба, Советот на општина Куманово, Сдружението на армиски и полициски ветерани, невладини здруженија, училишта и бројни граѓани. Пред присутните се обрати Томислав Стојковски, подполковник во пензија и член на Сдружението на армиски и полициски ветерани од Куманово. На 11. ноември 1944 година, по долга и крвава народно-ослободителна и антифашистичка борба, како и борба со балистичките и четнички формации, Куманово го доживува својот прв ден на слободата, ден за кој мечтаеле неговите најдобри синови, кои за слободата на својот град и Македонија ги положиле своите животи. За расположение на граѓаните сведочи сечевањето на еден учесник во ослободувањето, цитирам: «Во тоа саботно предпладне, во градот легоа единиците на 17-та и 18-та бригада, инженериски батальон, самостоен батальон, народна одбрана, како и команда на воено подручје и команди на места. Во градот на секаде се слушаја весели извеци, се чувствуваше обшта радост на многу лица, блеска, солзи и радосници». Куманово, градот Првоборец, рече Стојковски, даде 8 народни херои: Киров Етак, Перо Чичо, Боро Менков, Бајрам Шабани, Боро Петрушевски Папучар, Христијан Тодоровски Карпош, Мара Нацева и Трајко Стојковски. По слободувањето, Куманово забрзува и спишува историјата на својот растеж. Денеска градот се развива во модерен и значен стопански, културен и спортски центар на Балканот. Така Куманово тие бурни ноемвриски денови, овиени со радост и среќа, но и со гордост од постигнатото, ги имаше состадено највисоките органи на власта, градскиот и околискиот народно-ослободителен одбор, односно раководени од президиумот на Асном и првиот областен народно-ослободителен одбор на Скопје. Тој нагласи дека градот треба да продолжи да расте и да се развива.